Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона. Секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/YouTube. Радиовизија. Реклами. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Конечно за фудбал и конечно позитивно за фудбал. Фудбал на екс е денешната тема на емисијата. Чекај, ова на екс како деме се начукавме како вие што фрлаат на екс нешто. Не, мислев ќе кажеш како Диме Спасов, ама не. Не, мислев повеќе не. Не, ова да видиш малиција. Конечно и сега пак завлечена. Ама ако влегува Таи стварно да збориме за фудбал. Имаме улога прилика така. После јас треба да видам фудбал, знаеш? Добро, Маджо, си играл Лечков? На Лечков ми личиш. Да, Лечков, бугарски репрезентативец беше. Многу малку играш фудбал. Лечков од нарочито фризура. Имаше еден од Партизан у Реал малку играше, Спасиш, како се викаше. Исто, там покрупен беше. Побар сум од него ја. Аба Тестоле, не ли ти личи на Христо Стоичков? Не, не. Ана Стоичков? Добра според. Ти си Марадона, така. Да, но слабен. Ама која беше слаб, така. Слабен. Пред да почне да се... Пред да се оперира. Ние ќе играме футбол или ќе зборуваме? Кој има играно футбол сега? Многу малку, повеќе сум од двојкар. Јас игра футбол у мало. Не си бил на тренинг? Да, голман и лево крило. Голман и лево крило? Да. Да, ама не бев нешто амбициозен. Ама те пуштаа да играш или? Да, ме пуштаа. Тебе мажу те пуштаа? Мене ме пуштаа, ама заради научарите бев добар со глава. Два пати кога ставив ноќари, бидејќи тогаш немаше пластики. Да, другите спортови има дозволуваат со ноќари. Во футболот има, не сум видел. Или има специјално. Имаше овај со леки ми текнуе. Да, текнуе Хајдук со Тотенхем, оној што му падна лекјата, кога го дае голот. Видиш ја така. Со леки може, да, со леки. Нашите гости веднаш да ги представиме од помалиот од перспективата на македонскиот футбол. Игор Алексовски, голман на Вардар, голман на македонската репрезентација фудбалска до 21 година и господинот селектор Благое Милески. Добро вечер, како сте? Добри ли сте? Добро вечер, добро си. Ова не го докажавте со научари, не сум видел фудбалер. Едгар Давиц, ако го помните, играше. Да, играше. А Давиц, да, холандјанец од Суринам, од кај беше, да. Он имаше некои... Значи, може да си има мали проблеми со очите и сепак да се биде добар фудбалер. Па, сигурно, дека диоптрија, сигурно, ако има потреба диоптрија, ја има постигнато со тие пластични научари, не прече не играше, барам со... Имаше, кога веќе сме кај тие мали недостатоци, имаше еден фудбалер, Десница од Риек, он беше... Дамир Десница, да. Беше главен, така. Да. Многу добар фудбалер беше. Знаеш ли вистината за Дамир Десница, дека не зборуваш, а беше едно од најбрзите тие крила? Крило беше ми Десница, така? Да, точно. Ама Игор не беше уште роден кога играше Десница. Да, тоа е... Тоа може би е 6-та година. Десница или... Игор е 93-та. Добро, татко ти сигурно. Јас бев мал тогаш кога играше Десница уште, ама... Ама се секавате, да. Како не кажа. Ете, гледаш во Тестоле, има долго паметење, што ми знае. Значи темата... Што сега да кажеш дека е повозрасен. Повозрасен. Тука не кажа. Ама изгледа вака млад. Тоа си што во лигни. Футбол на екс, има ли шанси Македонија на Европското првенство? Футболско за младинци, за репрезентативци до 21 година. Дали ќе се пласираме некојаш на европско, светско, од бившите Југословенски републики се држави? Словенија се пласираше, Хрватска, Србија, Босна и Херцеговина. Црна Гора не за малку, ама и они се доста добри на ранг листа, мислам дека се околу 40-то до 50-то место. И сега во квалификациите мислам дека се добри. Понатаму ни треба ли дополнителен селектор, дополнителен како што има СЕО. Дополнителен замен. Или адхок тело, да. Или специјална фудбалска федерација, мислам, работите се одтени. Работите се одтени. Ама има некои во европскиот фудбал најава за некои нови лиги, нели, некакви регионални спојувања, некаква Ю лига. Е, онаква. Да, тоа веќе се зборува за тоа, не? Се зборува и мислам дека има и пасот
UEFA? Pa ima i to na predlog na naša fudbalska federacija, se da li ќе дојде до реализација на таа регионална лига. Секако тука најголем проблем се поставени као навијачите тука за клубските. Тоа е тука, ја мислам дека најголемиот проблем е тука. Ако го решат, мислам дека не би требало да има друга пречка за да се постигне тој договор и да дојде конечно до реализација на таа регионална лига. Тешко ли е да се биде под тој притисок, бидејќи у суштина вие сакате да се бавите со фудбал, а сето тоа е оптоварување, тие навивачки групи, тие слогани, тие... Па секако дека фудбалот пред се игра за публиката, секако дека не е се едно да играш пред пон стадион и пред 500 гледачи или 1000, секако дека за играчите тоа е дополнителен мотив, но треба пред се да се навива коректни, да не се предат тие некои граници на пристојно однесување и пред се да се бодри својата екипа без национализам и други пропратни негативни нуспојави што е се присетни во фудбал. Баш вашиот тим беше пофален за тоа што кај вас тие работи веќе да и не постојат, нели? Млади се у постепничка фаза, бате столе. Дали ве оптоваруваат тие, тие работи или воопшто веќе не ни се замарате со тоа, што викаат млади? Па не, сега ако дека не ни представа некој поголем притисок, бидејќи да си игра пред пон стадион и пред навивач е баш мотив плюс. И мислам дека ќе биде уште подобро да има на секој направа што повеќе публика и да имаат навивачи, меѓутоа да се навива коректно. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Platam so moj vesel.
sakam tebe jas. Radio Vizija vi go predstavuva Noćen Ekspres na kanal 77. Не поштате многу ветувачки. Сите после тој пораз 3-0 од Исланд си велеа ништо, уште една неуспешна приказка со квалификациите ке излезе. Како реагиравте тогаш? Имаше игра, имаше се, немаше резултат? Да, тој пораз од Исланд дојде после 4 одиграни контролни надпревари, во кои забележиме 3 победи и 1 нерешен резултат. Значи победите беа тука со Руманија, Црна Гора, нерешениот резултат со Словенија на гости. И иако после првото повреме јас бев сигурен и никош по-сигурен во момците и во успех на еден надпревар, но одиграните 12 минути во второто повреме, мислам дека тие ни се единствени 12 минути или црна дупка, така. Па да, во овие квалификации во кои примивме 3 гола и после тоа иако пробувавме да се вратиме во надпреварот, не успеавме во тоа. И јас бев сигурен во квалитетот и во потенцијалот на фудбалерите и на овие момци дека резултатот не е одрес на нивниот пред се квалитет што го носат во себе, и мислев дека окей, не можам да го наречам ни лош ден, него падна концентрација. Значи после сите анализи што ги направив на тој надпревар, фудбалски не видов ништо лошо, затоа што 45 минути доминиравме на тој надпревар, него беше од психолошки аспект. Дали се појави момент на слабост и влечење на навиките од клубовите што ги одреден дел од фудбалерите што ги се ги влечат во себе. Мислам дека од вај го чекавме следниот напор. Тој дојде во септември, напорот со Украина, за да покажеме дека тоа не е. Добро, Исланд не е за подценување. На европското покаже дека е Исланд, интересна, силна репрезентација, што ме зачуди и мене, мала земја, колку луѓе? 350 000. Да извадиш таква репрезентација, значи можат и малите земји да направат... Во последните 6-7 години... На социјалните мрежи една шега за Исланд ли беше тоа? Која ќе тргнеш војска, малолетни, ова, она, викал, тие што останале 11, тоа се, тоа е репрезентацијата. Точно така, на шала на смеја, но Исланд е веќе 7-8 година од тој стратешки план, као национална стратегија што е донесен, и веќе арепстацијата има веќе пласман. Значи, не е случајно, има план. Не е случајно. Игор Филески, Филе, знаете, имаше една интересна емисија, Филе Топки, имаше квизови, познато е фаца, авантурист, љубеник во фудбалот, голем фан, жесток фан на Барселона. Моментално е на Малта, така. Моментално е на Малта. Беше ако замена беше во Скопје, така. Преку Струмица требаше да оди за Малта. Во Струмица го снимивме толку на оваа тема за младинската, односно за презентацијата до 21 година, за фудбалот. Радио Визија ви го представува Ноќен Експрес на канал 77. Направете една анализа на назад на шпанската репрезентација, баш така како што кажа. Тоа е еден проект од 10 години. Не случајно стана европски шампиони, па стана светски шампиони, па повторно одбрани европската титула. Јас ги следам тие деца одамна, а посебно кога стана првпат европски шампиони, малце закопкав да видам како тоа го проектирале шпанците. Нема случајности. Значи, тоа е проект, тие Чави, Иниеста, Чави малце повозрасен, Пике, Рамос, тоа се све деца од скоро слична и иста категорија. Тие деца од 15 години се проектирани да бидат репрезентација, да бидат најдобрите од Шпанија. На 17 години прават успех, освојуваат титула повторно во Европа. На 19 години истите тие деца повторно се воврзуваат во Европа. На 21 година повторно истите тие деца се
во врвот во Европа и нормално на светските манифестации како младинци. И одеднаш на нас ни доаѓа чудно, еј, Шпанија стана европски шампион. Да, ама вратите го проектот наназад. После 4 години, после 2 години до европското, Шпанија станува светски шампион. Еј, види каков успех направи. Да, ама дај да се сетиме дека од 15 години тие заедно работат. И на крајот ја одбранија и титулат. Е, сега, например, доаѓа смена на генерација. Нормално е ова што се случува, дека Шпанија сега тешко ќе може да одбрани титулата. Е, се сеќавам пред 7-8 години, Боби Бабунски поднесе еден таков проект во ФФМ. Јас го видел со своји очи. Значи, не раскажувам дека нешто сум слушнал. Не, го видел со своји очи тој проект. Тој тогаш кажа, еве проект да фатиме деца од 13, 14, 15 години и да ги тераме 10 годишен циклус. Тие неминовно ќе имаат успех. Не, во Македонија се оди инстант. Сега, јас можам да кажам дека... ќе направам сега мала дигресија. Да. Можам да кажам дека единствен човек кој што го гледам со вистинско срце, дека стварно сака, не гледа бизнес во тоа, да, е Горан Пандев. Да. Значи, тој како ветеран сега се враќа да го подкрене моралот и ентузијазмот во репрезентацијата. Но, да бидеме искрени, тука не може ништо да се случи. Нити ќе заминат на европско, нити на светско, да не се лажеме. Она што треба да го направи ФФМ, и ова е краток период од 21 да стигнат до апсолута што ја викаат шпанците, како што тие го направи успехот. Не, да се вратиме наназад, на 15 години, на 17 тие деца да ги тераме. И тогаш, за 10 години или за 8 години, Македонија може да очекува успех на европско или на светско за прв пат да заигра. Академија Пандев е единствен тим кој што функционира по правилни европски и светски стандарди. За 3-4 години Академија Пандев, вака ако остане како сега што е, да не се спојува, да не се врзува како што Македонија сака инстант клубчиње, инстант репрезентација. Не, да си остане по овој проект. Тоа ќе биде првиот клуб што ќе игра во Лига на шампиони во УЕФА од Македонија. Јас сум сигурен во тоа. За 3-4 години, еве да сгрешам една година плюс. Ама јас сум сигурен во тоа. Затоа треба и федерацијата и државата да го стимулира тоа, не да му прават тоа што му прават. Јас кога дојам во Струмица, слушам, стално се прашувам, зошто до сега кога нема проектот и Беласица и Пандев? Да не навлегувам во тие работи, сите ги знаете зошто се случува. Ноќен експрес на канал 77. Радиовизија. Реклами. Кога почнавте со работа, кажавте првиот натрвар, тоа веројатно и беше најтешкиот или еден од најтешките моменти. Понатаму тие стани падни ситуации како се одвиваа? Кога имавте кризирање, кога имавте тензии, кога имавте најнизвестни ситуации, најстресни ситуации? Падни стани немавме. Значи, после надпреварот со Исланд одигравме 9 надпревари квалификациски и таква деконцентрација имавте уште некој надпревар? 9 надпревари во низа, во кои имавме 6 победи, 3 нерешени надпревари, од кои 2 надпревари нерешени со Франција и 1 со Исланд. Споменавте во Франција, прес конференцијата, само селекторот на Франција во Леман, така споменавте. Па да. Имало тензи, некои проблеми. После надпреварот имаше прес конференција мојот колега, малку во тензична атмосфера, не им беше јасно како може една Франција да не победи нас. И... Али им стана јасно? Благодарност, не, благодарност до колегата, затоа што им кажа на новинарите, барем по тоа што можеме да прочитаме после во медиумите, дека Македонија е квалитетна репрезентација и имаше само пофални зборови, тука ќе го надоврзам и коментирањето на стручните коментатори на тој надпревар, Абидал и Роберт Пирес, кои беа стручни коментатори за француската телевизија, кои има секако од сите аспекти само пофални зборови за начин на кој што момците го одиграат тој надпревар. После тоа
Неизвестни беа, неизвестни. Беа така стресни и последните 3-4 натпревари кои што беа одлучувачки беше. Стани падни во таа смисла дека еден натпревар решава одиш или не одиш. Дека беа стресни, да. Поготово би се до последен натпревар. Би се навратил на натпреварот со Шкотска на гостински терен во кој имаше отцепо нешто. Значи, да, првото полувреме... Преврат и пресврти. Прво полувреме бевме принудни да приморени да направиме две принудни измени. Поведовме со голот на Кире Марковски. Во втори дел, 62 или 3 минута и црвен картон на Екзон Бетулай. Но момците беа решени да истраат во остварувањето на нашата цела, тоа е на тој надправ да направиме се за да го затражиме резултатот. Последниот надправ ни зависише од нас, зависише, требаше победи, меѓутоа одигра и за нас, меѓу другото, за да биде полесно. Пак ја кажам, да, дојдовме во ситуација да тој надправ... Вие слушавте што се случува таму, на тој надправ... како игра, ужас! Добие... Посебно и на важност од таа гледна точка што споменавте вие сега, но ако не ги одигра момците претходните 9 надпревари така како што ги одигра, тој после надпревар немаше да има никаква важност. Так, и победата на Украина немаше да има никаква важност. Така, важност, да. Се требаше да се поклопи и да се биде на нивото на кое е потребно за да бидете успешни во едни вакви квалификации со вакви противници во ваква квалификацијска група. Сакам Кусо Бобан да го прашам, како е да се брани пенал на онов кав гол? Што правите онака? Трга топката? Па, ништо, не го гледам. На инстинкт ли е работата, пошто не можеш баш да знаеш? Па, не можеш да знаеш, обично. Иден на некоја проценка или идеш, избираш страна пред да шутне десно или лево, но има голмани што ги чекаат до последен момент. Ти од кој си? Па, за секој, да, на секој натпревар различно, зависи од пред тоа дали има анализа порано каде шутира противничка дека. Правите такви анализи, онака гледате па, да. Кој каде знаете, да, овој шутира горе лево, овој ваму, овој онаму. Секој град не може да знаеш детално каде ќе шутне, меѓутоа каде шутирал не веќе пати. Може да. Се фрлиш ко Борко Рицовски, он се фрла. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Благодарам уште еднаш и пожелувам да много голема среќа. Знаеш ли која е најдобра тактика? Која? Валан Форд ја кажа, ако сакаме да победиме, не смееме да изгубиме. Игор, имаш ти нешто? Да победиш, мораш да... Да, поздравиш, девојката не целути за ова. Поздрав, да. И се надеваме дека онак има разбирање, са си јавна фаца, што се вика јавна личност, кубење коси, ова, она, ке се навикнеш. Има се ваш разбирање. Футбол Next наша тема беше Благој Милевски, Игор Алексовски, и Зоран Гега, Бобан Николов беше телефонски, Артим Шакири, и Јордан Личков, и Игор Филевски, и Марадона. Кој беше Столе? Меси беше, а? Не, Меси Стоичков. Христо Стоичков. Стоичков, да. Поздрав од мен. Поздрав. Твоите нежни допири, ноки стари, а без тебе нема ниту миг, тоа боли. Пак без глас, пак за нас пеам јас. Среќен сум што те гледам, пак насмеана. Срце сака да си тука, но разум не дава. Тоа боли. Гордоста стопи, знај, срца две. Ти
bez tvojte nežni dopiri, noki stari, a bez tebe nemam ni tu mig. Oh, ušte si mi ti. Извршен продуцент Горан Гаврилов, проект менеджер Слободанка Блашевска, директор на проект Весна Коловска, водители Столен Алмов, Петрица Рачини, Зоран Маджовски, графика и видео Лазар Малинов, камера и монтажа Трајче Голов, Кира Андонов, аудиомиксер Зоран Ристовски, електроинженер и организатор Методи Михајлов, промоција и маркетинг Снежана Мицевска, социјални медиуми Зоран Маджовски и Вања Мицевска. Продукција Канал 77, Радиовизија, октомври 2016.